Благодарам. Јавното претпријатие за државни патишта има предвидено, можеби има предвидено средства за изградба на локални, регионални и магистрални патишта, но конкретно за овој патен правец, кој што морам да нагласам дека е ветен и од претходната влада, но е исто така ветен и од актуелниот градоначелник на Крива Паланка, значи дека што ме ветен и од страната на ВМРО ДПМН и од страната на СДС, тоа говори дека е потребен и дека треба што е можно во најбрз временски период истиот да биде изграден. Информација со која што јас располагам е дека јавното претпријатие за државни патишта има предвидено 10 милиони евра за изградба на овој патен правец, но ова е за период додека на власт беше претходната влада, односно додека на власт беше ВМРО ДПМН. Што се случило со овие средства и до каде е постапката, навистина нема информации. Очекувам министерката ми даде поконкретни информации, затоа што искуството за овие 2 години ни покажа дека сите пари кои што беа обезбедени од претходната влада се однесуваа за капитални проекти, истите средства беа пренаменети и се трошеа непродуктивно или пак беа пренаменети за социјални трансфери, за плати, пензии, кои што нели се потребни и треба да бидат исплаќани, но претходно тие беа предвидени со буџетот и се исплаќаат тековно и нормално, што сега за жал оваа влада не успеа да изменаџира со средствата и да ги подмири тековните трошоци, а не па да ги зголеми, како што ветува, и сите предвидени средства за капитални проекти и секако за вакви патни правци ги беа пренаменети и искористени на друг начин. Не сум задоволна од тоа што заменик министерот нема разбирање и не го прифати овој амандман, затоа што многу пати досега сме зборувале дека овој патен правец навистина е значаен за поврзување на овие 2 општини, затоа што на тој начин наместо да патуваат 125 километри, жителите на Крива Паланка и Ранковце ќе патуваат за некаде 19 километри. Што значи дека се крати периодот за патување, а секако дека е значено не само како можност за поблиска поврзаност, туку и е значено и за економскиот дел. За економско поврзување помеѓу овие 2 општини, па воопшто и за сите други општини од истокот. Благодарам.